По повод Денот на Републиката Илинден, градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов со членовите на Советот, делегација од Сојузот на Здружението на борци од Народноослободителната војна и партиски делегации од Кочани положија свежа цвеќе на споменикот на слободата, на споменикот на Никола Карев и на бистите на Љупчо Сантов и Раре Кратовче во Паркот на Револуцијата. Со возвишени чувства на најсветлиот македонски празник се поклонуваме пред жртвите за слободна Македонија, обележувајќи 120 години од Крушевската република и 79 години од првото заседание на АСНО. Илинден е најголемиот македонски празник кој ги обединува почетокот на борбата за слобода на илинденците и стремежот на асномците за слободна македонска држава. Низ историскиот период Македонија поминала и ја зачувала вековната борба за слобода, бранејќи се од поделбите и давајќи отпор на пропагандите, обединувајќи се околу идејата за слободен народ во своја слободна држава. Нека асномските и илинденските идеали не водат кон слободна, просперитетна, успешна и напредна Македонија. Нека ни е честит Илинден, Денот на Републиката, и нека ни е вечна Македонија, истакна во честитката градоначалникот на општина Кочани, Љупчо Папазов.